che alle te ne arrivi. Varano je najgolemi opušter na svetu na pagi i luge. Тигър. Катче за деца. Да го состава диносаурус од делови и други занимации. Е, за мене. Посебно ме интересира пеперутки. Ово са пеперутки од Мексико. Ова има и кај нас. Инсекти. Инсект, ово е еден од најголемите инсекти. Сече е на богомолка. У природна големина е. Ова е водена желка. Ово животинче се вика змеј. Тој е као гуштер, шо може да по-долги скокови да прави и спаѓа као да лета. Препарират животните. От почето, какво се прави макетата, па кожата, какво се навлекува, какво се шие.